Општина Пробиштип со полни интензитет работи на предвидените инфраструктурни зафати. 1700 метри асфалт се поставуваат во селото Пробиштип. Нема да бидат изоставени ниту улиците во Злитово, а со изградба на улиците Златко Баев и Гоце Делчев комплетно ќе се реализира проектот. Во моментот се наоѓаме во селото Пробиштип на увид на градежните работи кои што се одвиваат со полн интензитет, односно се врши завршниот слој, асфалтирање на уличките на дел од улицата Даме Груев, пошто ќе продолжиме со асфалтирање на улицата Ливашница, како и сите останати улички и во Барбаревско мало и во останатиот дел на селото Пробиштип. Тоа е еден проект кој што опфаќа асфалтирање на повеќе помали улички во вкупна должина од 1700 метри. Вредноста за овој проект заедно со поплочувањето на неколку улици со бекатон во Барбаревско мало ќе чини околу 6 милиони денари, пошто ќе продолжат градежните активности и на асфалтирање на улиците во населбата Калниште, како и сите оние улички кои што веќе се отпочнати со земјени работи во Злетово. Исто така, Општина Пробиштип во наредниот период ќе го зголеми интензитетот на изградба на улицата Славко Баев, каде што веќе е завршена поставување на нов канализационен крак, како и отпочнување на градежните активности на улицата Гоце Делчев, со што ќе го заокружиме и целиот овој проект, кој што значи асфалтирање на скоро сите неасфалтирани улици во Пробиштип. Општина Пробиштип инвестира и во уличното осветлување, кое се поставува по должината на новата пешачка патека и влезот и излезот на градот кон Штип и Кочани. На местото каде што во изминатиот период изградивме една пешачка патека во должина од околу 1300 метри, на целата таа должина ќе се постават околу 35 столба, кои што ќе осветлуваат и коловозната лента, меѓутоа и од другата страна ќе има светилки кои што ќе осветлуваат патеката која што води од градот кон индустријската зона каде што се наоѓаат повеќе производствени погони, меѓутоа и е пристапен пат до селото Стрмош. Понатаму овој проект ќе продолжи и во самиот град, во централното градско подрачје на улицата Миро Барага до значи од фабриката за акумулатори до патот што се скршнува за селото Плешенци, ќе биде поставени уште 35 дополнително, значи столбни места, значи вкупно околу 70 нови сијалични места со комплетно нови тротоари на улицата Миро Барага. Сите градежни активности за изградба на пешачката патека, новото улично осветлување и тротоарските површини чинат околу 200.000 евра. Градоначалникот Тоневски истакнува дека општината работи со полни интензитет на сите проекти предвидени во програмата за 2017 година, надминувајќи ги финансиските проблеми со повторното враќање на надлежностите на локалните совети и градоначалниците. За 2017 година точно е дека имавме одредени проблеми, посебно во делот на финансирањето на сите овие проекти, бидејќи во периодот кој што траеше од предизборите, значи со распишување на парламентарните избори 2016 година, па до пред неколку дена кога се формира влада, беше период на избори и ние не можевме во тој период ниту да менаджираме со продажбата на градежното земјиште, кое што е еден од поголемите приходи кои што го остваруваат општините и влијаеше негативно на процесот на финансирање и на времено завршување на сите овие проекти кои што ги имаме планирано, со откочување на овој процес, односно со повторно враќање на надлежностите на локалните совети и на градоначалниците. Се надевам дека ќе успееме до локалните избори да ги надоместиме сите загубени активности во овој период и дека граѓаните ќе можат да ги користат сите проекти кои што во најголем дел се на нивно барање, а се ставени во програма за работа на Општина Пробиштип.